Yeah, so we just think we're completely so poder facer i mapi pogledamo da li se mogu odnos nekakva komandna ili bilo kakva obavlja po visoki i trećem vojni zadači u odnos na obisnite vojnici. Čustvo sam. Čustvo sam otiješ što bila tamo zna kako izgleda da si vojna u svekoj moment da vidiš meta na neči da li će nezavutan kuću, može neki namerin kuću da si ostaješ doma sa mestvato, gladno, da pođeš da je braniš Makedonija i na kraju neko i da te proglasi za terorist. Zašto teroristite od 2001. Se vo vlasti na Republika Makedonija, a braniteljite od 2001. Se na ulicite vo Republika Makedonija. Konkretno naše razdruženje, nemame nijedan branitel v rabote. Nemame apsolutno nikakvi prava. Јас многу пати снимаме средби со представници, може би од една и друга партија или влада, поставав едно прашање. Зошто ние како бранители од 2001 не добивме барем обично парче хартија која ќе значи благодарност во одбраната на Република Македонија? Тие сите речарама, тоа е, знаете како малку, ако некој не призна официјално, после ќе треба да си ги исполни сите барања кои по закон, речеме, следуваат по однос на бранителите. Иако кога сме ки барањата, абсолютно никакви барања нема исполнето владата кон нас. Имаме проблеми со школство, со здравство, со работување. Имаме еден куп проблеми, што ни еден не нашол за сходно да седне со нас и да го реши проблема. Бидејќи сепак ние сме тие луѓето кои на некој начин, не на некој начин, но вистински ја одбрани Република Македонија и му е дадо на некој да ја управува, дури не само да ја управува, дури и да се изживува. Кај нас чашата ја прели една од снимките која се врзе слушатме, каде премиерот се поигрува со чувствата на бранителите. Без трошка странни чувства. Вели, ќе го поднесеме закон за бранители, а после нема да гласаме, че си играме играчи. Шо сме ние? Дали самиот збор бранители му значи на некоја нешто? Дали некој човек свесен може такви зборови да употреби? Или последното вчерашно? Учека 100 обработувања. И тоа сите во министерство. Бранители, јас бе метач во комуналец. Сум метач. Деца да никој не работи. Со деца, со семејство, нема ни социјална помош. И ни кажува дека воделе сметка за бранителите. Нема ништо точно тоа. Страмата е што ни се случува на нас, бранителите од 2001.